Село во кое 250 парови имаат близнаци. Феноменот е вистинска мистерија. Близнаците се ретка појава, а се верува дека веројатноста некој да има близнак е 1 наспроти 80. Меѓутоа, во селото Кодинхи во Индија од 2000 семејства, дури 250 имаат близнаци. Ова официјално е најголем процент во светот. Селото Кодинхи е многу слично на другите села во регионот, но многу луѓе се збунети кога ќе слушнат дека двојно повеќе близнаци има во споредба со соседните места. Го привлече вниманието на јавноста во 2008 година, кога е откриено дека само пред неколку години, според евиденцијата, биле родени дури 500 близнаци. Феноменот е голема мистерија. Генетичари од Индија, Германија и Велика Британија проучувале двоен ДНК за да откријат зошто тоа се случува. Според нивните истражувања, предвид е земена генетика, биомолекуларните и метеоролошките фактори. Генерално се тврди дека близнаците најчесто ги раѓаат жени високи над 160 сантиметри и кои имаат повеќе од 30 години. Меѓутоа, многу мајки во селото Кодинхи биле високи околу 150 сантиметри и имале помалку од 30 години. Локалниот доктор тврди дека во минатото постоеле многу бракови помеѓу роднини и дека близнаците често се раѓаат во села со такви обичаи. Во селото Кодинхи пред многу години тоа исто така било традиција, но во последно време такво нешто се избегнува.